Владениот коалициски партнер вреди и опозицијската СДСМ го повикаа премиерот Христијан Мицковски во јавното обвинителство да ги сподели информациите што предходно ги откри за наводна дестабилизација на државата на Есен. Ова раководство на Демократска турнија за интеграција во обид да го заштити капиталот кој што го создаваше изминативе 20-22 години, ќе превзема чекори во насока на дестабилизирање на на државата. Од вела дека не знаат со какви информации располага Мицкоски, а од СДСМ истакнаа дека премиера доколку молчи станува директен сучесник во евентуалната дестабилизација или во спротивно манипулира со јавноста. Значи, немам как... информации за каква дестабилизација, со какви информации располага премиерот, доколку има информации, има јавно яв... обвинителство, како што ние денес се обраќаме, така да сметам дека институцијата е зад нас за ови информации. Бараме претседателката Сиљановска Давкова да го свика Советот за безбедност доколку е конституиран. Бараме обвинителството да покрене истраги и да го викне Мицкоски на сослушување поднос на информациите кои што ги сподели во јавноста. Одои веќе соопштија дека нема да коментираат политички блефови на Мицкоски, но додадоа дека ќе користи демократски средства за како што велат да го спречат понижувањето на албанецот. Без да сакаме да коментираме политички спинови и блефови, сакаме да појасниме дека добивме мандат и одговорност од албанските гласачи, да го заштитиме легитимитетот, политичката да волја и достоинството на гласот и албанскиот народ во Северна Македонија. Од владеачката во МРДПМН на темава за прв пат спомена насилство и безредија. Па СДС да кажат што планираат со дуи и дали целта е да се заштитат од одговорно за сторените криминали и ограбената држава. И СДС, и ДУИ треба да знаат дека насилство и безредие нема да им помогне. Во телевизиско гостување Министерот за внатрешни работи Пан Четушковски прашан за информациите за дестабилизација единствено одговори дека изминатиот период до МВР стигнале голем број докази за сторени криминали од страна на ДУИ кои наскоро ќе бидат процесуирани.